Е, сега многу е интересно она дека стартапи како вашиот, кои што долго време бараат финансирање и имаат и обезбедено, често се вели дека имаат некогаш потреба да направат elevator pitch или пичирање, презентација на бизнисот во лифт, во 30 до 40 секунди максимум се добива во тој лифт, нели, простор со потенцијален инвеститор. Можеш ли на позадинска музика од лифт да ни направиш еден elevator pitch на бизнисот, за да и оние кои што не слушнат, сватат во што Кока-Кола вложија последно? Ние како потрошувачи, најголемиот дел од конекциите со бизнисите и брендовите ги правиме на Facebook и преку Google. Тоа за што не сме свесни е дека овие платформи кои што се централизирани ги прибираат нашите податоци и ги продаваат во форма на импресии према бизнисите, без да знаеме. Со тоа што кога гледаме кај бизнисите, прашањето е зашто толку пари инвестираат само за да продадат импресии. А тоа што ние го нудиме на бизнисите и на потрошувачите, без да постои тој централен систем каде што се прибираат податоците и, нели, во многу случаеви се злоупотребуваат, ние можеме да направиме директна конекција помеѓу бизниси и потрошувачи и тие пари што се трошат во импресии како профит за големите платформи, можеме да ги конвертираме на некој начин кешбек, односно награда за потрошувачот. Ова беше, мислам дека и помалку од 30 секунди, ама мислам дека сите разбра, веќе сите користиме кешбек на еден или друг начин.